Во понеделник на 19 јуни во ресторанот Амор во Кочани солистички концерт на флејта ќе приреди Тијана Јовик, ученичка од Државно музичко-балетски училишен центар Илија Николовски Луи во Скопје. На програмата се композиции од Бах, Хајден, Поп и Форе, дела со кои Јовик оваа учебна година настапи на неколку меѓународни државни натпревари и освои повеќе награди. Со прва награда се врати од четвртиот меѓународен натпревар на млади музичари Охрид те сакам. Втора награда освои на меѓународниот фестивал Полихимнија во Скопје и на меѓународниот натпревар по класична музика Арт ин Велес, а трета награда донесе од Република Србија од меѓународниот натпревар Фемус Суботица. Во текот на школувањето има освоено 40-тина награди на натпревари и има посетено семинари кај повеќе познати флејтисти и професори по флејта во земјава и во странство. Јовик заврши трета година во класата на професор Симона Марочковска Манойловска, а ќе настапи во пијано придружба на Ивана Јанакиева, студентка на Факултетот за музичка уметност во Скопје. Концертот ќе започне во 20 часот.